во тек на предизборната кампања за предвремените избори за градоначалник на општина Штип. Во посета на Центарот на Истокот беше премиерот Зоран Заев како претседател на Социјалдемократскиот сојуз и поддршка за кандидатот од редовите на СДСМ, доктор Николов. Доктор Сашко Николов е дел од нашата чесна понуда. Угледен и докажан кардиохирург кој целиот свој живот го има посветено на здравјето на граѓаните, а јас би додал и одговорен човек на кој му веруваме. Убеден сум дека граѓаните го препознаваат тоа. Како доктор, Сашко докажал дека срцето на многу наши сограѓани може да биде во сигурни раце. Со Сашко, срцето на македонскиот исток, нашиот и вашиот Штип, ќе биде во сигурни раце. Штип заслужува да продолжи со својот развој, да се модернизира и да напредува, истакна Заев. Со свое обраќање до јавноста излезе и кандидатот за градоначалник од редовите на СДСМ, доктор Сашко Николов. Како доктор, лично сведочам за надчовечките напори кои што ги прават моите колеги во борба против оваа пандемија. Поддршката на здравствените работници е потребна од било кога повеќе од сега. Исклучително е важно, а и потребно е секој еден од нас доследно да ги почитува овие мерки за заштита, а ние како општина ќе се погрижиме да создадеме најдобри услови за тоа. Како иден градоначалник на општина Штип, се обврзувам да направам сѐ што е во моја моќ да го заштитам здравјето на сите мои сограѓани, капацитетите на општината да бидат ставени во функција за борба против коронавирусот. Со иницирање за донација на маски, дезинфекција на сите јавни простории кои се во надлежност на општината, се покажува безбедноста и сигурноста која ја нудиме, истакна Николов. Денот кога Штип го бира својот градоначалник, ќе биде целосно здравствено безбеден ден, зашто секој еден учесник во овој процес и гласачите ќе ги почитуваме сите здравствените мерки, како што тоа го правиме, впрочем, и секој ден во нашата општина.